Новости од вилата на Водно. Како што со задоволство јавуваат од кабинетот на претседателот на Република Македонија, господинот Ѓорѓе Иванов, тој неделава во Монако ја претставил Македонија на исклучително важниот собир на светски лидери, на кој се крои иднината. Се работи за самитот Мир и спорт. Во продолжение деталите. Од кабинетот на претседателот изјавија дека Ѓорѓе се сместил во хотелот на ултраважниот собир Мир и спорт и достојно ја претставува нашата република. Како што велат оттаму, претседателот успеал да постигне гол во мал фудбал, но за жал неговата екипа не се пласирала во финалето на турнирот. Но тој се претставил добро во индивидуалните вештини, како што се шутирање тројки, пинг-понг и источноевропско куглање. Се очекува претседателот да се врати во земјава со стекнати многу другарчиња, нови искуства и пофалница од важниот самит Мир и спорт.